Аманманот под архивски број 08-4498/73, поднесен од пратеникот Јован Митревски. Го молам предлагачот да го образложи аманманот. Повелете. Благодарам, претседателе. Со овој аманман предлагам да се обезбедат средства во буџетот на Република Македонија во износ од 1.160.000 денари, нецели 20.000 евра, за изградба на пречистителна станица во село Подгорци, Струшко. Овој аманман е поднесен по барање на граѓаните на Подгорци. Истиот се базира на нужната потреба од целосно завршување на системот за одвод на фекални води. Значи, покрај главната канализациона мрежа, која е скоро целосно завршена пред 10 години, уште пред 10 години е наметната потребата од затворање на изградбата на овој систем со изградба на пречистителен дел. Меѓутоа, до ден денес државата таму не вложила ниту денар. Пречистителната станица е од исклучително значење. Прво, од значење е за жителите, затоа што отпадните води и фекалиите се прелеваат и ги загадуваат обработливите површини кои ги користат за производство на земјоделски површини. Проектот предвидува пречистување на отпадната вода до степен да може да се користи за наводнување на обработливите земјоделски површини, што значи со изградбата на пречистителната станица ќе се прекине загадувањето, но и нема да се троши вода од селскиот водовод за наводнување на земјоделските површини. И второ, проблемот со отпадните води од еколошки аспект е многу поширок и посериозен. Отпадните води кои понираат во земјиштето како подземни води се влеваат во реката Црн Дрин, при што се врши трајно уништување на богатата природа. Почитувани пратеници, во Подгорци живеат околу 3000 чесни и лојални граѓани на оваа земја. Во Подгорци функционира многу фирми кои чесно ги подмируваат своите обврски кон државата. Се што е таму направено е со самопридонес на локалното население, со донации од фирмите и со донации од иселениците кои ги има во голем број од ова населено место. Затоа крајно време е државата да им врати барем малку на овие наши сограѓани. Барам, инсистирам, молам овој амандман да биде прифатен и да ги заштитиме обработливите површини и да ја заштитиме богатата и живописна природа во овој предел. Благодарам. Благодарам, го молам.